Европа се мобилизира, ние се влечкаме. Новите мерки се уште во најава. Граѓаните револтирани. Распространена банда цел ноќ идат по капани, пијат и пијат и доаѓат на Савалја. Уште па треба поовоште грип. Каде се вакцините за сезонскиот грип? Заев инатому не држи под магла за бугарските уцени. Бугарија не бара промена на уставот и решението не е преку потпишување на нов договор. Што е тогаш страшното ако нема измени на уставот? ВМРО-ДПМНЕ е на улица против криминалот, корупцијата, неправдите. Протести во дури 7 градови. Администрацијата ќе се полни со нови албанци. Наредната недела конкурс за дури 800 вработувања. Откако ја среди пошта, сега ќе ги средува и државните патишта. Рустеми ќе го замени Китанов.